бавчанджите, односно лозарите во Охрид го ставиле на тој начин што секое сабајле оделе во лозије, го зарежувале виновата лоза, носеле крстена вода, домашно вино од минатата реколта и едно гранче на босилјо, кој што го врзувале на лозинката, која што е прво зарежена. И та се викат матица лозинка. Зарежувањето значи се врши на тој начин што вкрстено се прави еден крст во зарежувањето, символично, и се турива крстена вода и вино од реколтата. Свети Трифун, еден од на лозарите, на бавчанджите и заштитник на агрикултурата. Свети Трифун, по традиција во Охрид го славеле бавчанджите, со оглед на тоа, а секој бавчанджија си имал и по едно лозије. Со оглед на тоа дека лозарството е застапено во овој дел и традиционално сите бавчанджи го практикувале, го славеле, односно Свети Трифун. Практикувањето било во смисла да се дават една паре, една монета, која што се држи како амајлија, да речем условно, и кумот треба по правило да даде колбаси и питулици, со оглед на тоа да Свети Трифун утре на 15-ти, значи, на 15 февруари е Сретење Господње. Богородица требала денес да оди на молитва, меѓутоа го пресретнала Свети Трифун и се вратила назад и Сретење Господње се слави на утрешен ден, значи на 15-ти. Традицијата е прекрасна. Сега има некое би го нарекал јас помодарство ради тоа што младиве почнува Свети Валентин. Свети Валентин не е наш празник. Тоа е воведен празник, донесен празник со католицизмот, а католиците се слават Свети Валентин како денот на влюбените. По нивно предание, овој ден се слави Свети Валентин, денот на влюбените, заради тоа што на денешен ден сите птици од типот на славејчиња, на ластовици и сите други птици, ластовиците се преселните птици, меѓутоа на овој ден тие се спаруваат и почнуваат да го градат своето гнездо. Значи, од денешен ден сите птици си добиваат по еден партнер, животен партнер, кој што во животот не го менуваат. За Свети Трифун се врзани многу традиции и обичаи кои што се пренесувале низ вековите. За многу мина, како што е за вас бавчанджиите, 14 февруари представува еден свет ден во годината, со чие прославување се одсликува еден период од минатото. Постојат неколку ете бавчанджиски фамилии во Охрид, кои што низ годините на еден автентичен начин го прославуваат овој ден. Што всушност представува Свети Трифун, конкретно за вас? За нас представува, тој е маченик, бил млад човек, и рекол граѓаните народу, рекол просто и заштитувал лозјата. И зато ние бавчанджиите го славиме овој ден, овој од 1900 година се слави овој ден стариот по традиција и затоа секоја година фамилиите од бавчанджиите, синовите, мислам, наследниците се собираме секоја година, дали во домашна атмосфера или во кафана. За овој ден исто така познато дека се зарежуваат лозијата. Како тече таа, ете, тие традиции, тие ритуали кои што се практикуваат?
се од Сабалија одиме овој во лозата и се заражува лозата. Просто пред еден ден се оди во црква се носи погача, пченица и вино. И таа церемонија разбежа во црквата пред поп, разбежа свештеникот ке испит молитвата и сите се бериме тие таму, што сме бушен живе. Таа церемонија се врши во црква. Исто така, покрај тие традиции, имате ете кујкно собирање, кумство предавање, спомнавте дека во од 1900-та година некои предходни поколенија, па денеска вие представувате нивни наследници. Дали вашите деца, вашите фамилија, исте тие потомци, ќе продолжат да слават оваа традиција? Видите, ние имаме од секој кум, јас сум сега кум, и кумството беше лани од Мишевци Владо, и Паричкава таа ова датира од 1812 година и се пренесува на кумството секоја година кој ше ке се одржи кумството, мислам, гости ке пречекуват, се пренесува, се дава на кумот, е се година кој дојде, јас ке треба да му предам. Е се за децава, тие не ми се тука мене. Сиде тројца се во странство и се таа традиција од моја страна, дори сум ја жив, кој им инече, она, десата не ми се верува. За овој ден е карактеристично црвеното вино. Кој е рецептот за производство ете, на едно домашно црвено вино, трпезно? Рецептот. Кој сите окоргени, што се бери од лози, раз се гнечи. Потоа треба 20 дена треба да вријат, да преврият, после кој ќе се преврият, и тоа е се пијат. Ево, ова е рецептот. Се повеќе младината го очествува оној католички празник Свети Валентин и се помалку, се повеќе се заборава тие традиции, обичаи кои што се практикуваат за овој православен празник Свети Трифон. Како е вашето мислење околу ете помеѓу? Ете, моја мислење е, тоа е празник католички Валентин, а ние си го славиме Свети Трифон. Треба нашата традиција да проложи. Сега тој кој ше сака се, тоа е негова работа. Дали ќе прифати, не ќе прифати, али битно е ние си ослабиме Свети Трифон. Тоа е работа.